Дали знаевте дека понекогаш работите што ги гледаме или слушаме на интернет можеби не се вистинити? Медиумската писменост е за да научите како да разликувате факти од фикција. Исто како што учиме да читаме книги и да ги разбираме, можеме да научиме да читаме и медиуми. Еве неколку совети. Проверете ги вашите извори. Кога читате или гледате нешто на интернет, запрашајте се, од каде се овие информации? Доверливите извори како веб-страниците за вести, книгите и официјалните канали обично имаат точни информации. Поставувајте прашања, не плашете се да поставувате прашања. Ако нешто нема смисла, во ред е да се запрашаме зошто. Разговарајте со возрасен или наставник ако не сте сигурни за нешто што сте виделе или слушнале. Со учење да ја воочиме вистината, можеме да се погрижиме да не бидеме измамени од лажни вести или погрешни приказни.